Пензионери се дружат во салата на нивното здружение во Тетово. Шахот, таблата и картите им се секојдневна рекреација. Меѓу нив е Стоислав Ѓорѓевски. Со него поразговаравме за тоа како им поминуваат деновите на старите лица, без разлика дали се пензионери или не. Колку помладите се грижат за нив, им недостигали поддршка од државата. Старите лица кај нас деновите им поминуваат работно. Например, на село, старите лица повише са изложени на терен, на работа, на поле, бидејќи младите повеќе са во странство, а и тие што са тука без работа, талкаат по работа, останува земјоделието све на старите лица. Меѓутоа, старите лица са више изнемослени. Како што гледамо ми, и државата ни старее. Наталитетот е низок, останува стари лица да се грижа за земјоделието, зборим за село, кај што доаѓам ја од село, и ако е пензионер, пензијата на старите лица оди за семејството. И така е кризата голема за вработување, остануе на таа пензија цели семејства да се гледаат и да се школуваат внуците. Тие стари лица кои не са обезбедени со пензија, како што гледаме околните земји, да се обезбеди барем каква таква помоќ, старосна пензија или негдека домо има за стари лица, треба малу и државата, а и средината кај што живеат да се обезбеди барем на некој начин да им излеза во пресред. Слушамо по градовите, има некои волонтери што ги помагаат старите, ќе му дојде да му купи нешто од продавница, да го однесете така да се дотера со обрече или на лекар да го однесе. Грижата на државата за оваа популација не е на соодветно ниво, смета претседателот на Здружението на пензионери Гојко Евтоски. Според него за старите лица нема обезбедено доволно места и услови каде што би можеле соодветно да се дружат со своите врсници. Ако во држава имаме 280.000 пензионери и уште толку други, замислете од 2 милиона луѓе, на кои луѓе се подпира државата. Според тоа, мислам дека грижата на државата во однос на оваа популација не е на соодветно ниво. Еве Тетово да земе пример, овде нема ни старски дом, ни пензионерски дом. Овој дом ние што го имаме е тоа една мала минијатура со 5-6 стари пензионери и ништо повеќе. Значи, немаме услови како да ги прибереме старите и затоа ни се уваат разно-разни проблеми токму со старите. Од здравствена па до не знам која се причина. Инаку домов наш, пензионерскиот дом овде, има клуб и за среќа отворен, постојано, и овде од сабајле до вечер има луѓе се движат пензионери да го искористат времето, да разменат мисленја. Знаете, доволно е да дружат, доволно е да разменат мисленја, а ние сме и во ситуација да им дадеме весници, да пуштиме телевизија и тоа на тој начин да ги обезбедиме колку е тоа можно да се обезбедат. Денеска се одбележува Меѓународниот ден на старите лица. Не само Македонија, туку и целиот свет се соочува со намален наталитет. Познавачите предвидуваат дека до 2050 година бројот на старите лица за прв пат ќе го надмине бројот на младите во светот.